Под мотото „Сакам бистар ум, затоа читам“, во библиотеката „Искра“ денеска беше отворен 18-тиот саем на книгата, како дел од активностите за одбележување на Месецот на книгата. На штандовите се претставуваат 13 издавачки куќи, што се меѓу најпознатите и најреномирани во државата, а со кои Кочанската библиотека соработува подолг период. Меѓу големиот број наслови, љубителите на пишаниот збор имаат можност да пронајдат жанровски разновидна литература. Имаме можност да разгледаме голем број на наслови и за возрасни и за деца. Книги од македонски и странски автори од современата книжевност, класици, драми од романите крими, трилери, авантури и акции, романси, научна фантастика, историски романи, популарна психологија и така натаму. За деца исто така имаме голема понуда, почнувајќи од боенки, сликовници, книги со налепници, звучни сликовници, друштвени едукативни игри, детски романи, детски енциклопедии, збирки на приказни и така натаму. Почитувани, како што го одржуваме телото со физички желби, така треба да го негуваме и духот, а убаво би го негувале со читање на книги. Затоа што читањето нема никакви недостатоци, може да има само предности. Да го негуваме духот, за да во здраво тело имаме здрав дух, за да имаме бистар ум, да бидеме остроумни, да донесуваме секогаш вистински прави одлуки во животот. Присутните на саемот на книгата ги поздрави и градоначалникот Љупчо Папазов, кој воедно ја отвори и манифестацијата. Во време на една дигитална трансформација, во време на едно современо општество на дигитализација и технолошки напредок, ова е еден сериозен предизвик да се вратиме на книгата, да се вратиме на читањето, која сепак не излегува од мода. Затоа благодарност до сите 13 издавачки куќи кои земаат учество, кои нудат своји наслови од различни жанрови, кои прават и заеднички прават обид со Матичната библиотека, обид да ја негуваат навиката за читањето и да го промовираат воопшто читањето и љубовта кон книгата. На отворањето на 18-тиот саем на книгата беше представена авторката Фросина Пармаковска. Таа за својот роман „Сѐ уште можам да сторам“ е овогодишна добитничка на Рациновото признание. Саемот на книгата во библиотеката „Искра“ ќе биде отворен до 9 ноември, а граѓаните ќе можат да го поседат во периодот од 10 до 18 часот.